čuveni predstavnici na medijumi, deneska Bogumanovo imamo čest, kako što imamo denovina germanski film, francuski film, evo deneska imamo denovina španska da filmska produkcija. Imamo čest da su nas ova večere njegova ekscelencija, ambasadorka Kraljevstva Španija, gospodin Raimon Karanca, naš počitovan prijatelj, za denovina Европа беше присутен и по лош настан на 8 беше гости на денови на Европа и се случија тие случаи од 9 и од тогаш му остана длабоко во сеќавање. По тој повод го посветува деновина на шпанскиот филм баш да го подигнеме нивото на комуникација помеѓу Шпанија и Македонија, односно Куманово го етаблира во неговиот центар на перцепција. Меѓу другото, во нашиот разговор направиме можни видувања за соработка со Шпанија и со некои градови компатибилни со шпанската држава. Се надевам дека ова што во денеска поставиме како услов за преговори, ќе го реализираме во денеска период. Од моја име, од име на граѓаните на Куманово, топло добре дојде ваша екселенција Раймон Каренца и би посакувал да и понатаму нашата дружба роди со плод за наша една соработка. Поставиме неколку темели на соработка и се надевам дека во даден период тоа ќе се остави. Благодарам.